Оваа година превозот на ученици карбинци ќе го чини околу 8 милиони денари, односно двојно повеќе од лани, кога за истите релации беа потрошени 4,3 милиони денари. Општината беше принудена сумата за превоз да ја дуплира, откако на првиот тендер не се пријави ниту еден превозник. Сега, на вчера завршениот јавен повик, веќе има пријавено превозници и општината ќе спроведе аукција за да се избере најдобрата понуда. Е, сега останува она стандардна процедура на аукција каде што ќе дознаеме до кои суми ќе оди цената за превоз, за јавниот превоз на ученици, така да за неколку дена од сега ќе имаме и поточни информации пред стартот на учебната година, би рекол, дека со која фирма ќе соработуваме и ќе склучиме договор за да функционираме, би рекол, без проблеми во делот на превоз на учениците. Се работи за училишен превоз кој треба да се реализира на осум релации кој опфаќа 103 ученици.